Денес би сакал, инаку во контекст на брат Зоран што го кажа, за 2 саботи од денес, значи на 3 октомври, според папскиот календар, ако е денес Рош Хашана или празникот на трубите или младината, 15-тиот ден, кој ќе биде полна месечина, значи на 3 октомври по 2 саботи е првиот ден од Сеници, празникот Сеници, и така се совпаѓа од сабота до сабота ќе биде. А на 10 октомври е 8-миот ден од Сеници. И јас лично верувам дека Христос бил роден на Сеници, без оглед кога било тоа римскиот датум, тој не е битен. Туку бил роден на Сеници на 15 Тишри или 7-миот месец во еврејскиот календар, бидејќи апостол Јован вели дека Словото во 14 стих од првата глава во своето Евангелие, Словото стана тело или стана плод, поточно, сарка, и се всели меѓу нас. И овој збор всели во изворниот текст е многу карактеристичен. Ќе кажам повеќе за него, ако даде Господ живот и здравие, таа сабота, значи на 3 октомври, кој ќе биде Сеници. А сега небесниот леп 5-ти дел и со следната сабота, со Света вечера, 6-ти и последен, се надевам дека ќе завршам. Да продолжиме каде што застанавме. Прво би сакал уште еднаш да го прочитам текстот во првото послание до Коринтијаните, 10 глава. Бидејќи за мене ова е многу интересен и енигматичен текст. Значи, првото послание до Коринтијаните, 10 глава. Ке ги прочитам уште еднаш првите неколку стиха, ќе видиме докаде ќе завршиме. Почнуваме од првиот стих, 10 глава, први стих, па надолу. Браќа, вели Павле, не сакам да не знаете дека татковците наши сите беа под облак. Кој беше тој облак, се сеќавате? Во тие 50 степени на Синајската пустина. Тоа беше Божјата слава Шекина, која што преку дење ги покриваше израелците со облак, во вид на облак, а ноќе ги водеше како? Во вид на огнен столб, значи ноќе во форма на оган, а преку дење во форма на облак. Истовремено значи да ги штити и од таа висока температура, од таа голема врукина, жега, а ноќе, знаете, во пустините ноќите се студени, ноќе да ги грее тој голем джиновски огнен столб. Би можеле многу што да зборуваме само за него, читајки по Мојсеевите книги, но тогаш оваа серија предавање за небесниот леп ќе треба да има многу продолженија. Ако имате слободно време и желба, читајте се во врска со столбот, со Божјата слава. Таму пишува дека секогаш кога ќе застанеше огнениот столб, славата или облакот, целиот израелски народ застанувал. Значи, не се движал повеќе, се улогорувал. И кога ќе се кренеше облакот одново, значи не само во близина да лебди над светилиштето, над шаторот, туку кога се кренеше високо, тоа било знак за повторно спакување на сите шатори
и дури и на светилиштето, и одење напред, движење. Господ ги водел, Господ ги движел, кога облакот ќе застанеше, целиот народ застанувал. Кога облакот ќе се движеше, целиот народ исто така се придвижуваше. Значи, татковците наши, мислејќи на предците на еврејскиот народ во времето на Мојсей, генерацијата што излегла од египетското робство, татковците наши сите беа под облак и сите минаа преку морето. Преку кое море, знаете? Црвеното море. И сега забележите во вториот стих една интересна мисла. И сите во Мојсей се крстија во облакот и во морето. Што сака да каже овде апостол Павле? Како тоа израелците се крстија во името на Мојсей. Значи, како и Петар, се сеќавате како Петар го поврза потопот со крштевањето. Кога потопот ја исплакна, ја испра оваа планета од сето беззаконие што беше на неа до тогаш, и кога само 8 души, начело со патриархот Ное, се спасија во ковчегот, низ вода, кога спадна водата, кога се појави новото копно, апостол Петар го нарекува тоа крштевањето на светот, како Господ да го крстил светот во потопската вода. И конкретно тие 8 души, како да беа крстени, бидејќи поминаа низ потопската вода, иако таа не ги допрела нив, бидејќи беа заштитени во ковчегот, но како да беа крстени. И Петар вели дека тоа, потопот, било предслика на крштевањето, на новозаветното крштевање. А сега Павле вели дека тоа што израелците поминале низ разделено Црвено море, значи морски ѕидови од двете страни, а над нив што? Облак. Атмосферскиот облак е поим за вода, атмосферска вода. Вода над нас, вода над нив, вода од страните, разделеното Црвено море. Значи, од сите страни, вода. Како да, бидејќи минувале низ вода и под облакот, под вода, апостол Павле го нарекува тоа чудо крштевање во облакот и во морето во името на Мојсей. Одиме понатаму. Третиот стих, она што е нашата тема за небесниот леб. И сите јадеа иста духовна храна. Која беше таа храна? Маната во пустината. За неја проучувавме претходно 4 саботи. И сите пија исто духовно пиење. Која беше тоа? Самиот ни вели, зашто пиеа од духовната карпа, што ги придружуваше, а таа карпа беше Христос. Забележете, апостол Павле не сака да каже дека карпата што Мојсей ја удирал со стапот, дека таа карпата, тој камен таму бил Христос. Туку вели, значи, израелците не пиеле вода, кога биле жедни, од каменот што Мојсей го удирал. Камењата не произведуваат вода. И тоа свежа питка вода за пиење. Туку оној што им ја дал таа вода, кога биле жедни, била некоја духовна карпа, како што ја нарекува. И конкретно
Христос. Таа карпа што ги придружуваше беше Христос. Значи, ако сте во пустина и ако сте жедни, решението не е да удрете по првата карпа на која што ќе налетате, очекувајќи од неа да ви избие или да изблика свежа, студена, питка вода за пиење. Значи, тоа не е некој природен закон. Материјалната карпа не произведува таква вода. Таква вода, иако Мојсей ударил по буквална материјална карпа, таа вода им дошла од духовната карпа. Значи, ако не бил Христос таму присутен, од каменот немаше да потече вода. И таа материјалната карпа беше предслика на Христа, духовната карпа. Затоа Мојсей направи грев кога вториот пат, бидејќи имало два случаеви во пустината, во историјата на израелското талкање по пустината, кога ожеднеа, па повторно роптаа и бара вода за пиење. Вториот пат Господ му рече на Мојсей не да ја удри карпата, туку само да ја заповеда од неа да потече вода. Но Мојсей тогаш сгрешил, изнервиран од тврдоглавоста и неверието на народот и безобразлукот на народот. Толку многу чуда направи Господ и за да ги храни и за да ги пои пред тоа, и тие уште роптале кога год ќе ожеднеле или ќе огладнеле. И тогаш Мојсей сгреши и ја удри карпата повтор пат, и тоа беше единствениот негов грев, откако Господ го даде законот на Синај. Да не беше тој грев, Мојсей ќе живееше без да вкуси смрт вечно, бидејќи тоа беше благословот на Стариот Завет, на законот. Откако Господ го дал законот на Синај, било кој израелец, ако го одржал без да направи ниту еден грев, никогаш немаше да умре. Тоа и беше Божјото ветување. Но Мојсей, кој што беше најблизок до тоа, ја направи таа грешка и повтор пат ја удри карпата, а Божјата заповед беше не да ја удри, туку само да ја заповеда да произведе вода. Зошто тоа било грев? Прво затоа што Господ не рекол така, значи не рекол удри ја, туку само да ја заповеда, само да ја се обрати на карпата. И затоа што тоа било, карпата била предслика на Христа. Христос само еднаш требаше да биде удрен. Христос само еднаш умре, само еднаш доживеа смрт и воскресение. И затоа, само затоа, бидејќи Христос не се принесува повтор пат на жртва, бидејќи постои само една совршена жртва, една негова смрт и воскресение преку кои се спасуваме, затоа Мојсей не требаше повтор пат да ја удри таа карпа. Ова беше една мала дигресија. Се враќаме на 3 стих: и сите јадеа иста духовна храна. И се разбира тука алудира на маната. Оно што за мене е интересно прашање, зошто апостол Павле и маната и онаа вода што избила од карпата по Божјо чудо, за да ги напои, ги нарекува духовна храна. Духовна храна, духовно пиење. Зошто така ги нарекува? Дали
маната и водата биле дадени за да ги задоволат духовните потреби на израелците. Не. Маната и водата служеле само за нивната телесна потреба. Најосновна телесна потреба, каква што имат и животните. Да се задоволи гладот и жетта. Потоа и затоа роптале. 2 пати го обвинуваа Мојсей. Зошто го изведе овој народ во пустината? Читавме минатите саботи. За да го умрете од глад. Потоа роптале кога биле жедни. Бидејќи во пустината нема вода. Природно. И маната, и водата служеа за телесните потреби на израелците. Зошто апостол Павле ги нарекува духовна храна? Тоа е оно што ме интригира мене. Ако даде Господ здравие, ќе одговориме на тоа следната сабота пред самата света вечера. Зошто ги нарекува духовно јадење и духовно пиење? Маната не била причест за израелците. Ниту водата од карпата. Тие биле за задоволување на телесната потреба, на гладот и жетта. Ништо повеќе. Зошто апостол Павле ги нарекува духовна храна и духовно пиење? Тоа е интересното прашање на кое што оставам да дадеме одговор следната сабота, ако даде Господ живот и здравие. Потоа во 5 стих продолжува и вели: но повеќето од нив не беа по волјата Божја и затоа загинаа во пустината. Иако јадеа мана, така. Иако пија вода од карпа. И 6 стих: а тоа беа примери за нас, за да не бидеме похотливи по злото, како што тие беа похотливи. Кои? Израелците во пустината. И на друго место Господ вели: се заколнав дека нема да влезат во мојот покој. И не влегле тие израелци во неговиот покој. Тоа е темата од Евреите 4 глава. 7 стих: не бидете ниту идолопоклоници или идолослужители, вели овој превод, како некој од нив за кој е напишано што народот седна да јаде и да пие, па стана да игра. Што има грев во тоа? Гревот е во златното теле што го направија и сатанскиот дух што ги обзема за да потоа се оддадат на гозба и на игра, танц. 8 стих: и да не блудничиме како некој од нив што блудничеа и во еден ден загинаа 23.000. 23.000 не е мала бројка. Во еден ден. Како што велев еднаш порано, не е еднаш всушност. На ваква бројка и Сталин и Хитлер и Мао Цетунг би позавиделе. Колкава беше силата на законот во Стариот Завет. Во еден ден. Павле вели 23.000 во еден ден. Но вестината е, како што ни вели Мојсей во Броеви, дека 24.000 беа убиени тогаш од Божиот гнев. Каде се? Кои се овие? Разликата од 1000 души. 23 се оние што блудничеле. Но 1.000 загинале во пустината, кои што не блудничеле тогаш со керките мадијамски. Но и тие беа убиени. Знаете ли зошто? Се сеќавате ли? Таа илјадарка. Зошто тие
некои што не блудничеа, а и тие беа убиени. Затоа што тие ропта, да, тие биле гунджалата, тие биле либералните теолози, либералните политичари, како да ги наречам. Тие беа оние што не им се допаѓаше Божијата казна врз 23 илјади. Тие ропта, тие сметаа дека Господ не бил праведен, и денес има такви. Тие сметаат дека Господ бил суров и строг кога така постапил. Затоа и тие, бидејќи се солидаризираа и се сочувствуваа со блудниците, беа исто така утепани. Да се подсетиме дека во Содом не беа сите хомосексуалци, сите граѓани на Содом не беа хомосексуалци. Но целиот Содом и Гомор изгореа, затоа што и тие што не беа хомосексуалци, например, првите ќерки на Лот, мажените си биле мажени, значи мажите нивни не биле педери, но тие што не биле хомосексуалци, а живееле во Содом, го оправдувале гревот. За нив тоа било прифатлива норма, како што тоа стана прифатлива норма за денешниот отпаднат христијански свет. Значи, секој христијанин кој што денес се согласува со содомијата, на овој нов светски поредок, кој што многу кратко ќе трае, пократко и од нацистичкиот век, уште пократко од комунистичкиот век, пократко ќе биде владењето на зверот и антихристот, но во тоа кратко време, како и во случај на нуклеарна војна, за неколку дена може да бидат збришани милиарди луѓе од светот. Значи, во ова кратко време мнозина може да бидат загубени. Мнозина може да бидат загубени. Ако се солидаризираме со гревот, ако го прифатиме гревот и го оправдуваме гревот како општествена норма, значи не мора ја да го правам тој грев, ама го прифаќам како општествена норма, се согласувам со него како општествена норма. И таквите, како што загинаа во Содом и во пустината, и таквите ќе загинат и ден денес. Да се вратиме на Јован 6 глава и да видиме што Христос им одговара на евреите кои што му го поставија оној предизвик. Значи, 6 глава, ќе се подсетиме на 30 стих. Почнуваме од 30 стих. А тие му рекоа, каков знак ќе ни покажеш да видиме и да поверуваме? Што ќе направиш? И сега конкретно, самите кажуваат пример, што или каков знак очекуваат Христос да направи. Какво чудо очекуваат и бараат од Христа, за да му поверувале. Татковците наши јадеа мана во пустината и дури цитираат она што и ние го цитиравме минатите саботи. Како што е напишано, леб од небото им даде да јадат. И во Немија 9 глава и кај 78 псалм читавме исто така. Самите овие евреи кои што го искушуваат Христа, барајки од него знак, демек тогаш кога ќе им го направи тоа чудо, ќе поверувале во него. Ги цитираат овие зборови од Стариот Завет. Леб од небото им даде
да јадат. Маната беше небесниот леп, нели? Сега, ти, Христе, што ќе направиш? Дали можеш да направиш поголемо чудо од ова, што беше маната за нашите татковци во пустината? Рековме, маната какво чудо беше. Прво, небесен леп, нешто не се случува природно. Рано взори, уште во темница, маната Господ ја врнел по полето. Рано взори требаше да станат израелците да ја соберат пред да изгрее сонце. Но и така собрана, складирана, требаше истиот ден да ја потрошат, бидејќи преку ноќта веќе ќе се усмрдела и црвјосала и немаше да биде корисна за наредниот ден. Освен во 6-тиот и 7-тиот ден. Таа ноќ била света ноќ. Освен во саботниот ден можела резервата од 6-тиот да се складира и да се троши наредниот ден, и тоа бил благословот кој Господ го дал на 7-тиот ден, како што и Мојсей запишал и самиот Господ објавил во 4-та заповед. Тоа бил благословот на 7-тиот ден, тогаш не се расипувала маната. И со самото тоа било светоста, тој ден бил издвоен од поранешните, од претходните. Сега ти, Христе, што ќе направиш? Дали можеш да направиш поголемо чудо од ова? Пазите, Христос пред тоа умножил лебови и риби, 5 леба и 2 риби, за да нахрани над 10-15 илјади души, со се жени и деца. И тоа не било доволно за да му веруваат. Видите каков страшен греф прават израелците од Христово време, исто како и нивните татковци во пустината. Нивните татковци во пустината Господ отворил море пред нив за да поминат по суво. Господ ја исподавил фараонската војска во тоа море потоа. И тие роптаат после тоа. Го обвинуваат Мојсей и Арон, зошто не изведовте од египетската земја, шо убаво ни беше робови да бидеме, шо убаво ни беше да бидеме стока, барем јадевме месо секој ден, и праз, и зеленчук, и било што друго. А тука во пустината, шо ќе јадеме? И што ќе пиеме? Значи, Господ направил чуда и тие после тие чуда роптаат, хулат на Бога. А дури подосна во броеви ќе додадат дека и овој леп, маната, небесниот леп, Божиот леп, ангелскиот леп, како што вели псалмистот исто така, се огади на нашите души. Сега израелците во Христово време, Христос и Јаировата ќерка ја воскреснал, еден куп луѓе исцелил лепрозни, сакати, неизлечиви болести, ниту за денешната, камоли за тогашната медицина. Особено за скопскава партиска медицина. И илјадници души нахранил со умножените лебови и риби, и тоа за нив не е доволно, туку му велат на Христа каков знак и какво чудо ќе ни покажеш, за да ти поверуваме. Направи поголемо чудо од маната што ја јадеа нашите татковци во пустината. Тоа бараат. Каков одговор заслужуваат овие безобразни неверници?
Оно што Христос на друго место им го рекол. Овој грешен, пази како го нарекува Божиот народ. Оние што себе се сметале за избран народ. Овој грешен и прелюбодеен род бара знак. Но нема да му се даде друг знак, освен знакот на Јона. Кога бил Јона во утробата на китот, 3 дена и 3 ноги. Неверојатно несвестен или хиберниран додека бил во таа утроба. Но да видиме каков одговор на ова безобразна дрскост Исус им дава сега во тврдата беседа, иако тврдата беседа се уште не започнала. Значи, Јован 6 глава, стигнавме кај 32 стих. Прво Исус ги коригира и вели текстот, Исус им рече, вистина ви велам, не ви даде Мојсей леп од небото. Значи, не го правеше Мојсей тоа чудо. Туку мојот Отец ви дава вистински леп од небото. Значи, тоа беше Божјо чудо, тоа не беше Мојсей. Иако вашите татковци, исто толку безобразни како и вие, го обвинуваа Мојсей, зошто ги извел од Египет, Боже, Мојсей ги извел, и зошто Мојсей не им дал не обезбедил храна, логистика, за да може да преживеат во пустината. Како запишал апостол Павле на друго место во Коринтијаните, евреите што бараат, а грците што бараат? Евреите бараат знаци, чуда, а грците бараат мудрост. Да ги оставиме грците, немаме време за нив. Они ги представуваат сите денешни атеисти, рационалисти, натуралисти, еволуционисти. Сите кои се обидуваат, како авторот на онаа книга што ја цитирав минатата сабота, сите што се обидуваат Божите чуда во Библијата некако да ги рационализираат, некако да ги објаснат како на научна основа или според некој природен закон или според некој природен феномен, така помислиле дека маната тоа било всушност она што го излачува, оној сок што го излачувало стеблото на тамариск, откако ќе било убодено од една специфична вошка, зашто читав минатата сабота. Се обидуваат Божите чуда да ги рационализираат. Имаше на времето една анекдота, да не речам виц, која што ја читав во адвентистички списанија, тогаш. Првпат ја прочитав во она малото списание Контакт, што мислам го издаваше Нишката управа, Јужната црквена област на поранешната Југословенска унија. Вели, еден човек сиромав седел и читал Библија и веројатно бил од овие обоените раси кои што многу сакаат да врескаат. Со сиот глас, како што си читал Библија и со сиот глас се дерал и велел Алелуја, слава на Бога, Алелуја, Алелуја. И поминал еден неверник вознемирен од ваквото врескање, со кое што се оддава слава на Бога. И веројатно бил доволно горд неверник, па застанал и го прашал човеков сиромавиов,
Што е бе, алелуја, алелуја? Што врескаш толку? Што? И човекот му вели, како да не врескам? Господ, израелскиот народ го поминал преку Црвеното море, го отвори Црвеното море, за да помине целиот народ по суво. Се сеќавате како продолжува анекдотата? Неверникот се обидел да даде научно објаснување на тој феномен и рекол, слушај, Црвено море, тоа е Блиски исток, тоа е скоро тропска зона, таму температурите се високи, таму водостојот е низок, водата пресушува, што е? Тоа веројатно им било на израелците до колена, значи толку било плитко во моментов Црвеното море, и некој повела дека имало некоја специјална бразда, некој подводен гребен висок, како патека, баш по таа патека поминале, па и со низок водостој, веројатно било плитко, доволно плитко, шлапале по вода и така поминале, што, алелуја, алелуја. Тоа е природно објаснета. Значи, природно може да се објасни. И овој малку се збунил сега, сиромавиов. И добро, атеистот си продолжил понатаму, си ја задоволил гордоста и совеста со ова научно објаснување. И овој продолжил да вреска кратко потоа со многу повисок глас. Многу посилно почнал да вреска. Алелуја, слава на Бога, алелуја. И ова веќе беше нешто неподносливо за неверникот, се враќа повторно назад. Што е бе сега алелуја? Па нели ти објаснив дека водата била плитка и слапале по плитка вода? Алелуја, алелуја, затоа што Господ во таа плитка вода ја удави целата војска на фараонот. Ете колку се мудри неверниците. Колку се плитки во своите обиди да го стават бесконечниот Бог во границите на нивниот ум, човечки, плиток ум. А што рекол еден вистински научник, како например Исак Њутон, кој што во својот живот напишал и цела книга за толкување на Данијел и Откровение. Тој рекол дека сето она што го знам е само чаша вода, споредено со целиот океан на она што не го знам. Што се уште не го знам. Можете океанот да го ставите во чаша вода? Нека биде и буре, нека биде и цистерна. Нешто најголемо што може, што човекот изградил за складирање вода. Не може. Едноставно не може. Потоа Исус им вели во 33 стих, зашто лебот Божи е оној кој слегува од небото и му дава живот на светот. Интересно, евреите како да предосеќале дека Христос навистина е способен да направи поголемо чудо и од небесната мана, бидејќи свесни се дека Христос и дотогаш правил чуда, нели? И тоа големи чуда, фрапантни чуда. Некако им отворил апетит со овие последни зборови. 34 стих вели, тогаш тие му рекоа, Господи, дај ни го секогаш тој леб. Значи, тој леб што слегува од небото. Дај ни го секогаш тој леб. Како самаријанката. Добро ти текна. Што е рече на самаријанката? Секој што пие од оваа вода, од Јакововиот извор, повторно ќе ожедни. Таа ги задоволува само телесните потреби. Но водата што јас ќе ја дадам,
од неа, кога еднаш човек ќе се напие, нема да ожедне никогаш повеќе. И таа останува за вечен живот. Сега им вели во 35 стих тука, во 6 глава. А Исус им рече, јас сум лебот на животот. Значи, тие бараат чудо, дај ни Господе нешто поголемо од небесната мана, и Господ им вели, еве ви, јас сум тој живиот леб, што слезе од небото. Јас сум лебот на животот. Самиот Господ слегол од небото, самиот Господ станал тело, самиот Господ го гледале пред себе, иако не биле свесни. Има ли поголемо чудо од тоа? Јас сум лебот на животот, кој доаѓа кај мене нема да огладни, и кој верува во мене нема никогаш да ожедни. Но ви реков, вие и ме видовте и пак не верувате. Тоа е проблемот. Што не веруваат. Луѓето не веруваат. Ако се префрлиме кај 48 стих од истата глава, за да не читаме се, Исус пак им вели, јас сум лебот на животот. 49-тиот, татковците ваши јадеа мана во пустината и умреа. Тоа е оние, што Павле вели, не беа по волјата Божија и загинаа во пустината. Иеко јадале мана, иеко го јадале тој небесен леб. 50 стих, а ова е лебот што доаѓа од небото и оној кој јаде од него нема да умре. 51-иот, јас сум живиот леб што слезе од небото, кој јаде од овој леб ќе живее вечно, а лебот што ќе го дадам јас е моето тело, што ќе го предадам за животот на светот. Сакавте поголемо чудо од маната? Маната ги задоволуваше само телесните потреби. Кој јадел мана, мнозина јаделе мана и го загубиле и вечниот живот. Изгинаа во пустината, кој од змии заради роптање и богохулство, кој од помор, од Божиот гнев заради тоа блудничење, кој заедно со Датан и Авирон, кога се бунеа против Мојсей, проголтани од земјата што се отворила под нивните нозе. Еден куп израелци, иако јаделе мана, Божио чудо од небото, потоа загинале, го загубиле вечниот живот, заради неверство, заради бунтовност, заради богохулие. Но Христос вели, лебот што јас ќе ви го дадам е нешто поголемо, нешто побитно од маната. Тој леб ги задоволува духовните потреби на душата. Кој го јаде ова тело, тој ќе живее вечно. Кој го јаде лебот што јас ќе го дадам, тој живее вечно. И летоска цитирав од оваа глава како Христос вели, тие стихови нема сега да ги читам, кој верува во мене, кој ќе го запази моето слово, тој има вечен живот и јас ќе го воскреснам во последниот ден. Тој нема никогаш да умре, тој ќе живее довека или нема да умре довека, се сеќавате на тие зборови што тогаш ги цитиравме, и јас ќе го воскреснам во последниот ден. Тие веќе имаат, кој верува во мене, тој веќе има вечен живот. Тој преминал од смрт во живот и нема да биде осуден и така натаму, и така натаму. Како реагирале јудејците на овој Христов одговор? Лебот што јас ќе го дадам е моето тело, што ќе го предадам за животот на светот.
Јудејците пак почнаа да се препираат меѓу себе, велејќи како може овој да ни го даде телото свое да го јадеме. Христовиот одговор делувал соблазнувачки за евреите и соблазнувачки за поголемиот дел од христијанскиот свет денес. Што значеле Христовите зборови? Што значеле Христовите зборови? Ова е моето тело што ќе го предадам за животот на светот. И потоа вели, кој го јаде моето тело. Значи, како одговор на ова прашање, како може овој да ни го даде телото свое да го јадеме? Исус им рече, вистина, вистина ви кажувам, 53 стих, ако не го јадете телото на Синот човечки и не ја пиете крвта негова, нема да имате живот во себе. Со ова ќе продолжиме и се надевам ќе имаме време и да завршиме следната сабота во пресред на светата вечера, на Господовата трпеза и Господовата чаша. Нека му е фала и слава вечно. Амин. Оче наш, ти благодариме за секоја Твоја милост и добрина. Ти благодариме за саботниот ден, за мирот, слободата, во кој можеме да се уште да доаѓаме да ти служиме во овој дом. И надвор од него, и во другите денови. Ти благодариме што се уште е времето на милоста. Се уште не повикуваш да се поправиме. Не повикуваш да се покаеме. Не повикуваш да се обрнеме кон Тебе. Ти благодариме, Господи, за сето тоа. Ти благодариме за жртвата на Твојот Син, која што малку ја ценевме во нашиот живот. Ти благодариме за секоја Твоја благодат, што досега си ни ја дал и што сакаш и копнеш и планираш многу повеќе да ни дадеш. Те молиме, Господи, очисти го, понизи го, скрши го, замени го нашето срце. Се што е потребно, за да бидеме подготвени за тие поголеми благослови, за таа поголема сила, за позниот дошт во нашиот живот. Те молиме посебно за нашите болни и немухни кои што не можат да доаѓаат во црква. Те молиме за сестра Мимица најмногу. Те молиме за брат Стојан. Ти благодариме што сестра Ката смогна и дојде оваа сабота со нас. Те молиме за сите што се на пат, за сите што се духовно паднати, разочарани, што ја загубиле верата, што се оладени. Свесни сме, Господи, дека ние тука не сме подобри од нив, затоа што Ти си рекол дека подобро да се биде ладен, како што се сега тие, отколку млак, како што сме ние. Но најдобро е да бидеме и едните и другите жешки одново, исполнети со Твојот пламен, пламенот на Духот Твој свети. За тој благослов те молиме, Господи, води не и чувај не понатаму во остатокот од саботниот ден. И за тоа Ти благодариме во Христово име. Амин.